И официално, со чинот на осветувањето, жителите на селото Моредвиз добија свој православен храм. Црковниот објект, чија изградба започна во јуни 2012-та и се изгради за краток период, конечно може да ја извршува својата намена. По повод осветувањето на храмот, во неделата се одржа свеченост на која присуствуваа верници од трите населени места во општина Зрновци, како и од соседните општини Кочани и Виница. Чинот на осветувањето го изврши митрополитот Брегалнички Иларион во сослужение на свештеници од Кочанското архиерејско наместништво. Мајката Црква не сочува и не миропса да станеме осветени миросани како православни чеда Христови, да останеме како силни борци, бранејќи ја својата вера и својата татковина, секој пат да докажуваме дека сме воспитани во љубовта, бидејќи нашиот Бог е љубов, своето да не го даваме, а туѓото да не го посакуваме. Затоа и овој храм ќе остане завештание на генерациите по нас, како што ние примивме, така и да предадеме, а и така и тие да предадат, постојано чувајќи ја верата, вистината и националното и духовното што Бог ни го даде за наше спасение. Во знак на благодарност за иницијативата и придонесот во изградбата на црквата во Моредвиз, Брегалничката епархија на градоначалникот Блаже Станков му додели орден на Свети Никола, патронот на епархијата. Орденот лично му го врачи владиката Иларион, а Станков рече дека се остваруваат заложбите сите населени места во општината да добијат православни храмови. Ние овој храм им го должиме на нашите предци, го должиме на нашата генерација, го должиме на нашите деца. И еве, со Божија помош успеавме. Успеавме и со големата подачка од вас, инспирирани од вашата голема и неизмерна љубов кон Бога и грижата за духовниот растеж на својот народ. Освен во Моредвиз, напредува и изградбата на црквата посветена на Свети Климент Охридски во селото Видовиште. Според најавите од локалната самуправа на Зрновци, се очекува во блиска иднина и таа да биде осветена.